Opštinската организација на Црвен Крст Кочање денеска официјално им доделија благодарници на сите волонтери кои активно работеа во текот на годината што изминува. Ова традиционално секоја година се организира пред новогодишните и божикните празници. Општинската организација на Црвен Крст Кочани со оваа мала свеченост го одбележува Светскиот ден на волонтеризм. Овде беа доделени пехаве дипломите на нашите мали херои, кои напорно работеа и изработија 4 мали проекти. Им помогнаа на многу луѓе. Потоа беа доделени членските картички на нашите нови волонтери, кои активно се вклучуваа во активностите на Црвениот Крст и денес официјално станаат членови на најголемата светска организација на Црвен Крст. И за крајно не помалку важно, 10 луѓе кои поминаа обука за спасители на вода се здобија со национални легитимации. Нашиот клуб на млади број околу 120 волонтери членови. И ова се само дел од активностите кои ги спроведува Црвениот Крст и се надеваме дека во натаму ќе продолжиме со овие активности и колку што можеме повеќе. Од организацијата успешно ја оценуваат 2014 година, а се надеваат дека и наредната година ќе се спроведат активности се со цел да се помогне на оние на кои им е најпотребно.